Лакавица пресуши, нема вода, риби, ниту знаци на било што живо во пресушеното корито. Еколошка катастрофа, се жалат жителите на околните села. Велат нема кај да го носиме добитокот да пие вода, а никој не прашува ниту превзема нешто. Реката е пресушена, конкретно сето животинско што постоеше во Лакавица, се е уништено. Имаме најголем проблем и за стоката, за вода. Нема вода за пиење, нема никој да дојде да се ангажира да направат ѓолове за стоката, поилки да има, вентилот на брана да го, минималниот проток скроз сопреа, ама нема ништо, од уливо на Брегалница до Мантово нема капка вода. Дошол ли некој да преиспита, да види што, како, да ви помогне? До сега никој. Пред тоа имаме поплави, проблеми од водата, сега имаме проблеми за водата. И никој не доаѓа, ни од таа влада, ни од таа не доаѓа, ни од опозицијата, ни позицијата сега моментално. Пред две години Лакавица се излеа од коритото, направи штети на имотите на жителите во околните села. Лето и зиме вода во Лакавица неконтролирано се испушташе, поради дефект на испусниот вентил на браната Мантово. Пред три месеци вентилот целосно е затворен. Од акумулацијата Мантово се испуштаат околу 25 литри вода во секунда за одржување на биолошкиот минимум, но реката Крива Лакавица е понорница и таа вода на некои места понира и може повторно да се појави, вели Драган Чачаров, в.д. директор на водостопанската подружница Радовишко поле во Радовиш. Бевме на лице место со главниот водостопански инспектор минатиот месец. Видовме дека има испуст, но голем проблем се јавува со диво ископаните рибници и кај што луѓе имаат сопствени акумулации, вели овластениот инспектор за животна средина во општина Штип Сенка Андреева. Браната е целосно затворена, односно од неа нема ни капка вода што оди во Лакавица. Наспроти ова и покрај горештините, река Брегалница има невиден водостој за овој период од годината, што и зачудува. Беше 80, значи сега варира некоја висина 8, 9 кубни метри проток во секунда. Најнисок водостој во последниве години кога во овој период сме имале? Па, пред 10 години реков, под 40, значи 2007 под 40 висина, а тоа е 1 метар кубен проток во секунда, помалку од 1 метар, што не е својствено. Претпоставка е дека целата количина на вода во река Брегалница е од цедењето на оризовите полиња, конкретно од Бугарскиот канал. Коритото на река Брегалница е премногу спуштено со текот на годините, што доведува до брзо цедење на оризовите полиња. Се прават проверки на терен. Повеќе информации од водостопанство најавија за понеделник.